Ова е приказна за внук и дедо. Филип и Ратко Златановски се нашите гајдаџиски херои. Поречанецот Ратко има 71 година. Внукот Филип, 8. На тие години вообичаени занимации се човече не лути се, макао, раскажување приказни и така натаму и така натаму, ама не, Филип и Ратко музицираат. Татко ми беше гајдаџија добар. Ја гајдаџија таму, нашиот крај, меѓу најдобрите. И 69-та купи нова гајда, старата ја остави така. И ја почнав 19 декември 69-та. Свети Никола. Свети Никола. И си свиркав лид, лид, лид. Великден беше у април месец, ја до тогаш се научив. Ратко, ти што работеше во животот? Ја работев, да ти кажам, у Железара 30 години. Меѓутоа, у Радио Скопје свирев хонорарно 10 години. Со народните инструменти, со оркестарот. После по друштва, така аматерски, низ Скопје сум свирел со сите. Најпрвин почнав со Гоце Делчев, од 73-та до 86-та, па отидов после во Орце Николов до 91-ва, па у Кочо Рацин од 2000-та уште сме тамо. Со гајдата Ратко ги прошетал светските меридијани и напоредници. Австралија сум бил. Мелбурн, Сиднеј, Канбера, Волонгон. Сум бил Јужна Кореја, Јапонија, Русија, Европа, сум ме прошетал по 10, по 20 пати тука, Германија, Франција, Шпанија, Холандија, Белгија, Чешка. Љубовта кон гајдата од Ратко се пренесе на внукот Филип. Кој те научи да свириш на гајда? Па сега има фактички повеќе сам сум се научил, а дедо само за малце ми помогнал. Тешко ли е да се свири на гајда? Па сега кој има мерак, за него ќе му биде лесно. Твоите другари знаат дека свириш на гајда? Цела школа. Им свириш на нив? Па сега кој ќе дојде дома, им свирам. Каква е нивната реакција? Се воодушевуваат кога те слушаат или се смеат? Некои се смеат, некои се одушевуваат. Дали имаш желба цел живот да свириш на гајда? Да. Моментално Филип учи да свири на кавал и тамбура. Ратко и внукот се чести гости на свадби, слави и други прослави. Свирам по свадби. Цело лето и сега и малиов го носам. На свадби? На свадби. Значи, има точка со две гајди за на свадба? Па да, да, сега тие мене ме викаат, знаеш, ама ја и него го носам изненадување и многу проаѓа убаво со него. И не свириме многу ми е, 10, 15 минути максимум. Колку е тарифата? Тарифата за Скопје, тука за пријатели без пари свирам. Познати. Идам така од кеф. Ако не го познавам, една илјадарка. Убави луѓе, нели? Ратко полн со искуство, малово шармерче допрва ќе пали и жари. Напред, Златановски, пред вас се уште многу ноти и многу веселби.